Драги ракови, јануари ќе биде месец на емоционална сила и нови почетоци. Вие сте подготвени да ги преземете првите чекори кон вашите цели со помош на универзалната енергија која што ве поддржува. За раковите што се во врска, јануари ќе биде месец на хармонија, но и на мали предизвици. Првата половина од месецот ќе биде совршена за интимни разговори и за сврстување на врската, додека крајот на месецот ќе бара повеќе трпение. Сепак, изненадете го партнерот со гест кој што покажува колку ви значи. Слободните ракови ќе почувствуваат нови можности за љубов, особено околу 16 јануари, кога Венера ќе ја зголеми вашата привлечност. И немојте да се плашите да преземате иницијатива. Љубовта е поблиску од што мислите. Јануари е одличен месец за професионалниот живот на раковите. Ќе бидете инспирирани да ја покажете вашата креативност и да ги направите првите чекори кон некој проект што долго го размислувате. А финансиски, јануари ќе биде стабилен, а можеби и ќе се појави шанса за дополнителна заработка преку нова соработка. Дефинирајте ги вашите професионални цели за 2025 година. Јануари е совршен месец за поставување темели. И бидете внимателни со големи инвестиции. Фокусирајте се на проверени можности. Вашето здравје ќе биде добро, но внимавајте на емоционалниот стрес, кој може да влијае на вашата енергија. Редовно движење и здрава исхрана ќе бидат клучни за одржување на балансот. Обидете се со техники на релаксација, како што се медитација или јога, и избегнувајте да носите туѓи проблеми на своите плеќи. Поставете граници. Најдобри денови овој месец, 16 јануари, кога љубовта ќе биде во воздухот. Одличен ден за романтика. И 28 јануари, кога постои можност за финансиска добивка или успешна завршница на некој проект. Предизвици за овој месец: можни се недоразбирања со блиски луѓе, но не претерувајте со чувствителноста. И внимавајте на склоноста кон преоптоварување со работни обврски. Мотивација за јануари: Раковите се символ на издржливост и емоционална длабочина. Овој јануари ќе ви покаже колку сте силни и способни да се соочите со предизвиците. Верувајте во себе и во својот потенцијал за успех. Драги ракови, искористете го овој јануари за да поставите стабилна основа за остатокот од годината. Вашата интуиција и грижа ќе бидат вашите најголеми сојузници. А до следното слушање, останете посветени и полни со надеж.